Берово е општина со отворени врати за секој граѓанин кои имаат улога во креирањето и решавањето на локалните политики, изјави градоначалникот на Берово Петар Ружински, кој секој четврток има отворен ден за средба со граѓаните во однос на нивните индивидуални потреби при решавањето проблеми. Средбите се остваруваат по претходно закажување во архивата на општината, со цел да се избегне гужви и да се овозможи секој граѓанин да добие доволно време и внимание. На овој начин обезбедуваме организиран пристап и еднаква можност за сите заинтересирани граѓани да бидат примени и сослушани. Проблеми со инфраструктурата, социјална или индивидуална помош се дел од проблемите кои граѓаните на Берово ги презентираат пред градоначалникот Ружински преку директен контакт. Граѓаните најчесто се обраќаат за прашања поврзани со комуналната инфраструктура, како што се локални патишта, водоснабдување, уредување на јавни површини, како и за имотно-правни и административни постапки. Исто така, чести се и барањата поврзани со социјална поддршка, вработување, како и индивидуални животни ситуации, каде што е потребна помош, поддршка или насока од општината. За мене, секоја ваква средба е важна, затоа што локалната самоуправа постои за граѓаните, а директниот контакт е најдобриот начин да се носат реални и одговорни одлуки. Мојата визија е општина Берово да биде општина со отворени врати, каде што секој граѓанин ќе се чувствува слушнат, почитуван и вклучен во креирањето на локалните политики. Верувам дека преку искрена комуникација, одговорно управување и заедничка работа можеме да изградиме локална самоуправа која е вистински партнер на граѓаните.